Одам без мамурлак од бомбоните на крка. Одамна не сум кркал, но памтам кога крцнав прв пат. Сеќавањето ме брка, ко да сѐ уште ми течат низ крвта. Полека станувам, се осеќам ко последен самурај. Скоро секој почна за медиуми да рапува. Четка, паста, заби и пак флека на пижами. За мижан ја трпам шеската, со болка што ме гњави. Ставив кафе да се свари, додека ги парав проклетите цигари. А два-три млади цигани, тресејќи контињери, дига џеви. На кратко кон нив погледот го вперив. Добар апетит, помислив, кога еден од нив од ѓобрето извади кеса расипан чипси. Без да сакам врз цигарите ставив рака. Чудно како успевам случајно да ги најдам. И задимив онака лежерно, филџан на столче, нема маса, сипам кафе нежно од ѓезвето. Собава е без малку ко кошарник, но никој не се пожалил, студентите по тоа баш се познати. Го швркнав кафето на брзина ко црта, а стрелките на часовникот неќат ни да мрднат, ќе ме мрднат. Реков немам фрка, но кога немам работа, јас подобро три стотки да нацртам. Еј, пороку ти, татко на уметноста, ја познавам мајка ти, досадата проклетата. Еве ја ме зема полека во прегратка, денеска сакав да не папкам, но денгубата ме пресекува споро. Притискам бројки на телефонот, на памет го знам бројот, каде спие мојот порок и лице со познат говор има речено во средбата закажана во дворот на блиското школо. Нема проблем, нема фрка, на патот на кој половината што тргнале сигурно ќе цркнат, а другите леди крв, па секој ден пет трпат, останати на крстопат. Нема проблем, нема фрка, на патот на кој половината што тргнале сигурно ќе цркнат, а другите леди крв, па секој ден пет трпат, останати на крстопат. Патики на нозе, на лице блага насмевка, добар ден на мојот сосед, и тој се насмевна, само што стапнав на улица ме мавна, сонцето во очи, па ја поспуштив мојата капа. На пола пат се разминав со пајка, накај трафиката застанав да земам рикли бакла. Повели, батка. Сумлив ко самоубиецот Багдад, Ново Зандана, ради мене никој не паднал. Карма добра кога средувам павка, стандард ме прати низ населбата тафта. Стар ми се со билбордот ми се кези, не ми продавај тези, слези, осети го мојот презир. Пратенику, наводно нашите пари ги мезиш, но на изборите јас нема да го поддржам тој режим. Па решив да преминам улица, покрај мене пичица, брзо прелета ко птица и трица деца што уште не знаат латиница, на школото со креда цртаат во срца букви на кирилица. Зачекорив во дворот како и секогаш притаено, па срцето ми лупа сосема вообичаено. Ни на момент не подзастанав, сѐ дур не се тргнав од детската толпа настрана. Тост јадат некои со сласт, а пак други клинци цигари тегнат и ми текнува на нас. Екипата стара, но пред да се предадам на спомените го видов токму оној што го барав. Господине Марк, е, колку ми е мило што ве гледам пак. Кај баш да видам што носите овој пат? Пар дали, брат, рече, додаде се брзал и го зеде кешот, брзо кидна негде. Двеве очи во 2 секунди ги насочив на сегде. На секој терен може проблем да те затекне, но не денес, не мене, не кога тоа пракса секој ден е, секој еден. Нема проблем, нема фрка. Се враќам назад на патот на кој веројатно многумина ќе цркнат.